Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани годинава се вклучува во одбележувањето на празниците Свети Трипун и Свети Валентин. По тој повод, утре, петок, со почеток во 14 часот, просториите на библиотеката ќе бидат отворени за посетителите и љубителите на поетскиот збор. Манифестацијата е наречена „Две варијации“ и ќе содржи поезија и промоција на книга. Најпрвин членовите на литературниот клуб „Копнеж“, кој работи во состав на библиотеката, ќе читаат поезија посветена на празниците, а потоа ќе се одржи промоција на монографската публикација „Мудроста на вековите“ од авторот Иван Котевски. Се работи за македонски народни пословици и поговорки од Струмица и Струмичко, собрани од Иван Котев. Рецензенти на ова издание се доктор Илија Велев и доктор Марко Китевски, а промотор на книгата ќе биде магистар Ана Витанова Рингачева. Книгата е печатена на 508 страници и претставува вистински бисер на народното творештво од струмичкиот крај, собирано со години наназад. Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани со овој настан дава придонес во одбележувањето на двата празника кај нас. Свети Трипун, верски празник и раширен со векови кај народот, и Свети Валентин, празник кој сѐ повеќе го прифаќаат младите кај нас како ден на